I got broads in Atlanta. Just at the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the family. Legacies, family. Музичкиот жанр, хип-хоп, развиен паралелно со модерната хип-хоп култура, датираат дури од 70-тите. А кај нас, урбаната хип-хоп и R&B приказна започнува пред 8 години, кога едни дечки решиле да ја изберат неделата како ден резервиран за хип-хоп забава во еден локал во градскиот трговски центар. Чао! Некако пријатно, туку како добре дојдовте во градското урбано место каде што со години се пишуваат уникатни приказни. Вчера вечер оваа екипа со своите редовни гости славеше 8 години постоење. 8 години од кога неделата доби поинакво значење во викендот. When I switch lanes, then them doors swing. I'm at the window screaming money in the thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang. Специјалниот гостин од Грција, DJ JC, дополнително ја загреа атмосфера. Виновниците за идејата и реализацијата на оваа традиција се присетија на почетоците пред 8 години. Епа, се тоа започна пред 8 години, значи идејата беше на другарот Кире, кој не е моментално тука присутен. Он го започна тоа, кој тераше цела година. Ја му се приключи по арената година, значи он е 8, јас сум 7 години, мислим правам. И идејата беше од тоа дека немаше друг слободен ден. И како да ме кајде, знаеш, не да ја работим, окей. Се почна спонтано, имаме преходно друг резидент диджеј. Беа на почетокот слабо и забавите, но потоа, знаете, Скопје ко Скопје, брзо се врача доброто место. Имаше голема посетеност и се уште, како што гледате, имаја 8 години. По принцип тоа беше. Значи, допоголи ме го слово на дени, еден и се поводи. Стана еден од најдобрите денови во Скопје, да речем. Сваро немам што да додам повеќе од ово, освен да им се заблагодарам на сите наши гости, кои што беа тука со нас последните 8 години, за сите подржувачи што беа со нас секоја недела, на вас како бекстејдж да ви се заблагодарам што сте често наши гости и што знаете да препознаете квалитет и да препознаете нешто што ние се обидуваме да го направиме во Скопје како град за урбани луѓе и за урбани настани. Под младокот е секогаш добре дојден во старата екипа. Покрај најдобрата екипа, лесно е да се вклопиш. Хип-хопот, хип-хопот е култура, хип-хопот е начин на живот. Затоа што најмладите најлесно се вклопуваат во хип-хоп културата. Сите љубители на хип-хоп музиката во еден глас ги пеат најголемите хитови, но интересно е прашањето. Што би слушале овие луѓе кога ќе подостарат? Искрено се надевам и ќе пробаме да успееме да останеме со оваа музика, да останеме и модерни кога ќе малце подостариме, али за тоа ќе видиме текот на време, тоа ќе кажа. Па ќе бидеме деновци, ќе слушаме исто како и сега, ќе слушаме се освен српско. Боје да слушам тоа него, не знам, да слушам српско кога што слушаат сегашните деновци. Хип-хоп! Секогаш една шипкоп, секогаш шипкоп. Придвижени од звуците, кои се врежани длабоко во срцата, овие луѓе сакале да признаат или не, полекано сигурно пишуваат една историја. Традицијата продолжува и во наредните 88 години. Нека се множат. I woke up in a new Bugatti.